само и државотворен македонски народ. Само ќе ви прочитам еден цитат од манифестот на АСКОМ, кој што сега го бришат од Уставот. Еве зошто го тргаат, поради овие реченици. Цитирам: „Македонски народе, од тешките борби и пролеаната крв на најдобрите македонски синови излегува денес првото Народно собрание. Тој символ на твојата слобода, изразител на твојот суверенитет. И ја прокламира пред целиот свет полната национална слобода на македонскиот народ во првата слободна македонска држава. Вековниот идеал на македонскиот народ се постигна.“ Од овие реченици бегаат. Се плашат ко ѓаволот темјан, затоа што јасно посочува дека македонскиот народ ја создал оваа држава. Никој друг, македонскиот народ е државотворниот народ на оваа земја. Можеме ли сега да ги споредиме овие великани, 90 претставници, дојдени на тоа прво заседание на АСНОМ, направиле Народно собрание, со овие ништожници овде во овој дом? Има ли споредба? Тие граделе, создале, овие уништуваат. Сите тие се нелегитимни, поготово легитимноста им ја исековме на 30 септември. Јасно и гласно им кажавме: не може Македонија, македонски народ, македонски јазик, македонски државотворен народ. Тоа сме ние. Сега барам од сите од вас и од мене да станеме многу гласни, да почнеме еден сенароден отпор. Во секој од нас треба да биде лидерот. Во секој од нас е пламенот, е љубовта кон татковината. Ние сме газди на ова собрание. Ние, ние и никој друг. Никој друг не е газда. Како партали ќе ги исфрлиме, како да не постоеле. Ќе се распуштат со добро или ќе се распуштат на поинаков начин. Нема да дозволиме да не влечат во темнина во која што тие живеат. Овие се злото. Распуштање на ова ненародно собрание, паѓање на владата, нова техничка влада до предвремените избори. Ништо помалку од тоа не признаваме. Македонија вечна да ми е.